Сметките на граѓаните и компаниите од утре пак ќе бидат достапни за извршување. Извршителите утре почнуваат со работа. Ќе се извршува од сите граѓани и фирми кои биле блокирани пред 1 април, но ќе почнат и новите блокади, заречи си 33.000 предмети кои досега стигнале за извршување. Од Министерството за правда велат дека немаат можност да ја продолжат уредбата со која речи си 4 месеци се замрзна извршувањето, бидејќи повеќе не сме во вонредна состојба. А иако имаа законска можност да побарат стопирање, ниту банките, ниту компаниите кои нудат режиски услуги за граѓаните, досега не го направиле тоа. До овој момент такви разговори нема, согласно уредбата донесена од владата по истекот на 30 дена од престанувањето на вонредната состојба, продолжува да се применува законот за извршување за сите отпочнати извршувања, вклучувајќи ги и предметите започнати до 31 март 2020 година. Велат од Македонската банкарска асоциација. Одложување на извршувањата не планираат ниту од Скопски водовод. Велат дека немаат законска можност за тоа, а со одложување само ќе се зголемеле трошоците кои пак ќе паднат на товар на должникот. Имаат акција за плаќање на долговите на рати без камата до крајот на месецов, а од септември ќе побарат извршувања и за тие граѓани на кои во меѓувреме им се натрупале сметките. Од Балкан Енерджи Груп велат ќе работеле по закон и нема да побарат одложување на извршувањата, од Евана пак не одговори. Но од комората на извршители се децидни дека никој од нив не побарал одложување на извршувањата, а тоа можеле да го направат сите доверители со барање за секој предмет посебно. Па така од утре ќе се извршува од сите блокирани сметки на граѓаните и фирмите пред 1 април, а ќе се блокираат и нови. Ќе бидат активни задршките на третина или четвртина од плата или пензија, ставени со забраните кај работодавците и фондот за пијом, а ќе продолжат и продажбите на запленетите недвижности.